купувате денешниот ден, односно светскиот ден на бубрагот, сме во пусата на Сдруженијето на бубрежно болни граѓани, или така наречено НЕФРОН. Заедно со мене ова утро, со цел да ставиме акцент на овој важен ден и на една важна тема, заедно со мене ова утро председателот на ова Сдруженија Душко Георгиев. Добро утро и добро дојдовте во нашата утренска. Добро утро. Еве, денешниот ден е убав повод да прозвориме за бубрежно болните и да го одбележиме овој ден. Имено кај нас на ова проблематика се работи цела година. Денеска е само символичен ден. Инако во текот на целиот месец март имавме активности, тие продолжуваат како на локално ниво, така централнот настан и на меѓународно. По повод овој ден, се разбира, го одбележувате и цел свет го одбележува. Под кое мото го одбележувате овој светски ден во новата година, 2024? Светскиот ден на бубрегот ние го одбележуваме од самиот почеток, значи 19 години наназад. И секоја година има своје мото. Зависно од проблематиката што треба да се третира таа година. Ова година мотото е унапредување на пристапот до најсоодветно лечење на бубрежно болните, како во преддијализниот, така во дијализниот, а и трансплантираните лица. И во тука ќе ве прашам како до подобра грижа за бубрежно болните граѓани во веќе постоечките здравствени системи кај нас. Па секогаш е подобро да се спречат одредени болести него да се лечат. Бубрезите се витален орган во човечкото тело и најдобро да се води еден здрав живот, да не дојде до заболување. Имено има неколку седние, викаме 7-8 златни правила кои што ќе помогнат да не дојде до бубрежно заболување. Тоа е да се води здрав живот, да се пие доста течности, да не се пуши, ајде да не речеме да не се пие, меѓутоа умерено да се зима алкохол, да се спортува, лекове да не се зимат на своја рака. Така едноставно, умерен и здрав живот ќе помогне да нашите бубрези останат здрави до крајот на животот. Имено се што е умерено и не е лошо на некој начин. Имаме ли некоја статистика? Колку проценти од нашето население во Македонија боледува од, односно имаме бубрежно болни граѓани, па и широм светот? Бројот на бубрежно болните не е мал, тоа е застрашувачка цифра и ние не се разликуваме од светската статистика, така да секој десети, имено 10% од вкупната популација има некој бубрежни заболувања, но тоа се само со бубрежни заболувања, а многу помал дел од нив завршува во онај крајен стадиум, кога мора да се третира со дијализа или да се трансплантира. Нивниот број е многу помал, така да во Македонија моментално бројот на дијализни пациенти кои што веќе кај кои што бубрезите не работат и морат три пати во неделата да одат на дијализен третман по 4 до 5 часа е некаде околу 1500-1540 во моментот. При самиот крај сакам да поминеме нешто и за вашето здружение кое е приклучено на она светска кампања и на регионално и на локално ниво и општо за здружението чи нам постоите од 2003 година. Да, нашето дружение прошлата година славеше 20 годишниот постоењето, значи 21-ва, и ние од самиот почеток имаме свои цели, зависно она што најмногу ги тишти бубрежно болните. Организирани сме со 23 подружници ни цела Македонија и сега активностите се во на локално ниво, значи во градовите во внатрешноста. Денеска ќе биде централниот настан овде од 10 часов. Настанот е отворен за сите кои што имат желба да го погледат. Ќе биде со обраќање на сите надлежни институции заедно да прозбориме за проблемите на бубрежно болните и потоа ќе има едукативни предавања од врзани со мотото на овој годишниот настан.
Исто така, делуваме и на меѓународно ниво. Ние веднаш по овој настан, утре заминуваме за Белград, каде што ќе се одржи мрежата на Југоисточна Европа, заеднички ќе го одбележиме денот, ќе размениме искуства, ќе донесеме заеднички заклучоци кои покасно ќе бидат проследени до владите на сите тие земји. Ви благодарам многу што не пречекавте ово утро. Еве со една важна тема, но ово е важен ден да дадеме акцент во нашата емисија. Се разбира, благодарам и што не пречекавте и минатата година токму на овој ден. Благодарам и на вас. Ме радува што за ова почнува да се зборува многу и на денешниот ден имаме паралелно повеќе настани, така да темата е актуелна, решенија са потребни и мислам дека заслужува да се за ова зборува и да се изнаоѓаат решенија. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас уште еднаш. Се разбира дека е една актуелна тема на која што треба да се зборува. Ово утро заедно со мене зборуваше председателот на Сдруженијето Нефрон, Душко Георгиев, на тема Светскиот ден на бубрегот, кој се одбележува широм повеќе, всушност од повеќе од 150 земји широм светот, а во нашата земја веќе по 19-ти пат.